20 метри на темелот ќе биде широк насипот на браната речење ќе се издига во височина од 70 метри, со што ќе се создаде преграда или брана која ќе овозможи акумулација на 22 милиони кубици вода во клисурите на Бела и Црна река. Насипниот камен ќе се носи од ископ кај манастирот во селото Пресека. За да се изгради вака комплексен и сложен проект, потребни се најмалку 5 години од поставувањето на темелите. Тоа се податоците до кои телевизија Кочани дојде од ангажираниот инженер кој деновиве работи на пробивање на пристапниот пат кој ќе биде во функција на пробивање на тунелот преку кој ќе се пренасочи водата од Оризарска река за да може да се работи на насипот. Предходно, заради потребите на фирмата, која изврши повеќе дупчење на теренот, беше пробиен пат од кај Пресека до коритото на реката и се собраа мостри и податоци за составот на земиштето на двата брега. Покрај тоа, наскоро треба да се определи локација за оперативна мини населба за работниците и за механизацијата, со што ќе бидат обезбедени предуслови за непречено одвивање на градежната кампања на браната. Стручнаците велат дека конфигурацијата на теренот е извонредна и дека општина Кочани ќе добие ретко убав водостопански објект кој ќе отвори огромни можности за развој на туризмот, а ќе донесе и непроценливи бенефити од климатски аспект. Тука се капиталните придобивки во делот на енергијата, земјоделието и водоснабдувањето на населението во микрорегионот, бидејќи 22 милиони кубици акумулирана вода се исклучително богатство.